Во рамки на проектот МАПСИ, Македонска активна платформа за социјална инклузија, кој го имплементира Институтот за економски стратегии и меѓународни односи Охрид и партнерската организација Македонско женско лоби од Скопје, а во организација на Организацијата на жени од Струмица како локален координатор за нашата општина, денеска ќе одржиме локална конференција за социјална инклузија на млади и жени. Целта на оваа конференција е да се соберат сите релевантни претставници на локално ниво, претставници на институции, граѓански организации и медиуми кои работат со целните групи жени и млади, и истите да учествуваат во формирањето на локална активна платформа за социјална инклузија на општина Струмица, ЛАПСИ. По оваа конференција ќе следува континуирана работа за креирање на локална стратегија за социјална инклузија на жени и млади во општина Струмица, односно ќе следуваат уште три работилници на кои што ќе ја креираме оваа работилница, со што ќе се придонесе кон заедничко решавање на конкретни локални проблеми кои ги засегаат овие две целни групи. Проектот МАПСИ е финансиран од четвртата ИПА компонента за развој на човечки ресурси од страна на Европската Унија. И во проектот се опфатени 18 општини, каде што се креираат локални стратегии за социјална инклузија на млади и жени, заедно со сите релевантни чинители на локалните самоуправи.